на оваа обука за лобирање и застапување е да се зголемат капацитетите на здруженијата на локална самоуправа и на здруженијата на јавни комунални предпријатија да лобираат во интересите на своите членки, значи на самите јавни комунални предпријатија и на општините, пред донатори, пред меѓународни финансиски институции и пред националната власт за темите кои што на нив им се од интерес. Значи, кога поголемиот дел од јавните комунални предпријатија и или општините имаат некој заеднички проблем или потреба, тогаш од аспект на ефикасност и ефективност настапуваат асоциациите кои во однос на надлежните институции ги застапуваат нивните интереси. Така се мрежа веќе ради на одредени, веќе има тоа како свој стратешки циљ, меѓутоа овој тренинг ќе нам свакако помочи да ова вештиња и знања кои до сада имамо да ги на неки структурирани начин представиме, групишеме и наравно да унапредиме наше и техники и наше тактике по том питање. We got some new lectures which will be useful for us in the future even more to advance in aspect of advocacy and lobbying, and this will make even stronger in the future our positions when we are doing this job for our members. Naša ideja bila je organizovanje konferencije na godišnjem nivou gdje bi učešće uzeli sve zainteresovane strane, uključujući i vodovodna preduzeća i jedinice lokalne samouprave. To je bila jedna dobra prilika da se razmijene kako pozitivna iskustva i dobre prakse, tako i problemi sa kojima se susreću ove institucije i rješavanje tih problema, analiziranje i upućivanje ideja ka rješavanju tih problema ka relevantnim institucijama. With this collaboration with the Association of Utilities, we want to fulfill and help to transmit the more information with different trainings and different conference, so the public utilities, the staff of public utilities company and municipalities can be more prepared in their works in water sanitation. Šta to znači? Da se prosto podigne nivo njihovog znanja kada govorimo o vodama. Možda to nekome deluje jednostavno, ali nažalost ni u zemljama, ni u regionu, a ni u Srbiji nemamo zakonski okvir koji negde nalaže da radimo na podizanju kapaciteta naših zaposlenih u javnom komunalnom preduzeću i u sektoru voda pogotovo. Tako da ako se saka neka promena vo nekoja regulativa ili izrabotka na nekoja strategija preko овие здруженија кои што ги имаат асоциации и преку резултатите од овој тренинг, тоа ќе може да биде спроведено во пракса. I think we will be able to prepare very good position papers and good topics on that, so it will be very useful on our activities and for our members. Експертите кои што се ангажирани од страна на ГИЗ ќе им помогнат на самите асоциации да ги подготват тие позицијски документи, што вклучува изработка на анализа која што е потребна, собирање на информации, пишување на текстот на позицијскиот документ и негово презентирање пред донесувачите на одлуки.